дизел горивата, нафтата, која што во огромен број учествува во нашето производство, од 35, 40%, и тој пораст веќе не можеме ни да го пратиме, секојдневно цената расте. Ние како земјоделци не можеме да се тркаме со покачувањето на цените и затоа бараме поддршка и едноставно државата да ни излезе во пресрет, да ги ослободи сите расположиви средства, да ги вложи сите капацитети, да нашето производство биде што поевтино, да можеме ние како земјоделци да се втурниме во производство, да произведиме поевтина храна, а со тоа и да ја прехраниме и државата. Ако тоа не се случи, верувајте, голем број од нас ќе го редуцираат производството. Огромен дел од нас и ќе го прекинат производството во гранки каде што едноставно нема загарантиран пласман, каде што трошоците се навистина поголеми од она што како добивка го очекуваме со